Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Значи, и од Државниот завод за ревизија има значајни забелешки за јавното приватно партнерство на Општина Свети Николе. Прво со тоа што и од почетокот што се појавил еден понудувач, со самото тоа гледаме дека немало конкуренција. Значи, од старт е процесот некако што треба. Затоа што секако дека тој ќе ги диктира, приватниот партнер ќе ги диктира условите, затоа што нема конкуренција. Понатаму, исто, значи, од која општината се жалела за несоодветни и неквалитетни извршени работи, гледаме дека судот пресудил во корист на приватниот партнер, исто што е разбирливо, затоа што секогаш приватниот партнер има многу поголем капацитет и во структурирање на договорите за јавно-приватно партнерство, општината, за жал, нема капацитет. И, значи, секогаш користот ќе го влече и приватниот партнер. Токму затоа и во нашите студии и во ставовите што ги имаме, напоменуваме дека приватниот партнер ќе се извлече профит. Општината треба да е таа која што ќе ги следи интересите на граѓаните, ќе го следи имплементирањето на јавното приватно партнерство. Значи, надзорот е клучен. Уште на почетокот, кога, значи, се констатирани повреди на договорот, значи кршење на договорот, требало веднаш или да се раскине, значи, договорот, и секако со одлука на совет, затоа што советот е телото кое што ги носи одлуките во општината, па понатаму со договор да се регулира како што треба. Вака само еве и градоначалникот кажа, со блокирање на општината, значи општината станува неликвидна, запаѓа во долгови и сите средства што ќе и легнуваат понатаму на сметка, автоматски ќе и се влечат и може да се доведе и во ситуација да не може да ја исплати основни трошоци. Вие транспарентност ја следите пред да, се. Така е. Од вакви негативни примери. Да. Се добива впечатлите дека ова јавно-приватно партнерство како модел е нефункционално. Кој е вашиот став? Вие не сте баш за јавно-приватно партнерство, колку што предчувствувам. Значи, вака, кажуваме, нашиот став е дека ако, да речам, мора да се користи јавно-приватно партнерство, доколку општината нема фискален простор, да речам, да се задолжи или да најде друг алтернативен начин за финансирање на инфраструктурните проекти, односно за финансирање на јавните услуги, бидејќи тоа е јавното-приватно партнерство, во тој случај, ако мора да прибегне кон јавно-приватно партнерство, да има издржана физибилити студија. Значи, што значи тоа? Да биде економски исплатлив проектот. Да не биде студијата направена по секоја цена и направена по мерките на приватниот партнер за понатаму да се случува ова што сега се случува. Да биде транспарентно објавена, да има јавна дебата. Јавноста да може да ја види физибилити студијата, за да може да реагира пред да се случи договорот. Сега, ако е добра, понатаму, договорот исто да се објави, да биде предмет на јавна дебата. Значи, да се структуира како што треба, да не оставаме само приватниот партнер да си ги користи придобивките и заради поголемиот капацитет, да си го структуира договорот како што на приватниот партнер му одговара. Значи, треба и добри правници, добри адвокати да се ангажираат. Што токму тоа ми беше суштината, дека приватниот партнер може многу повеќе да си дозволи да ги ангажира отколку општината. Зашто е најна електрична енергија, помалку платјање према ЕВН-а и одредена сума на пари достанат во буџетот на општината, со што тие пари ќе може да ги пренамени и пренасочи во финансирање на некои други надлежности. Меѓутоа, се тоа е вака, да, теоретски може би убаво звучи, е супер. Меѓутоа, ако не се почитува законските одредби и, искрено речено, ако не навлегувам во тоа кој ги изработува физибилити студиите, меѓутоа, ако се направи лоша физибилити студија, ако таа добро не се разгледа од страна, добро, тама распомна и граѓаните треба да бидат прашани. Меѓутоа, во секој случај, советот на општината е тука клучниот играч. Нема конкуренција. Тоа сијалиците може да бидат, да, нема да трошат многу
струја или енергија, ама ќе чинат многу, може на место 150, 500 денари, имаше такви примери во Охрид. Океј, а е се околу тоа, значи на јавно-приватно партнерство се применуваат бар два закона. Законот за јавно-приватно партнерство, за концесија и јавно-приватно партнерство и во делот на постапката законот за јавни набавки. Значи мора да има, значи законот не е пропишана посебна постапка во законот за јавно-приватно партнерство, меѓутоа упатува на законот за јавни набавки. Законот за јавни набавки апсолутно се заснива и бара транспарентност, недискриминација, конкурентност при распишување на одреден тендер. Ако ние имаме добро направена физибилити студија, јас со таа физибилити студија сум правил и сум драфтирал тендери, ќе ги црпам податосите од таа добро направена физибилити студија за да го изготвам тендерот. Така да и јас како општина, како јавен партнер, ќе ги поставам условите под кои може некој да се јави на тој тендер, нели техничка и професионална способност на економскиот оператор, економско-финансиска состојба на економскиот оператор, дали има претходно такво искуство, има договор и слично. Значи, ако е добро срочен тендерот, на крај и се со тоа ќе финишира и со добро направен договор. И се тоа, ако е добро направено до подпишувањето на договорот, меѓутоа, ако го направиме слаб договор, се ќе падне во вода. Ја не можам да го коментирам договорот, ако го имам пред себе, ќе коментирам договорот. Значи комплементарна е работата. Абсолютно. Не е само еден човек или ќе мора да се вклучат повеќе институции. Само да ми кажете, вие сте учествувале во некои проекти. Да. Процентуално повеќе сте успешни или неуспешни? Па, искрено речено, сега ова за Свети Николе не го имам во пред себе се договорот и неблагодарно е да го коментирам. Меѓутоа мене ми е многу жал за Дрисла што не успеа проектот. Меѓутоа не успеа, не дека беше лошо направена физибилити студијата, не дека не беше спроведена транспарентна, меѓутоа тој предмет заглави во судските лавиринти, во Управен суд, Виши Управен суд и народски кажано се играше пинг-понг. Ке го имаме Шилегов на таа тема? Само да додавам, да, за да додавам, моја препорака како правник, имајќи го ова искуство, особено негативното со Дрисла, па поготово последиците со еколошките аспекти, не може 7-8 години да се водат судски спорови околу доделување на договор и избор на концесионер. Тие постапки мора брго да завршат, во случај ако другата страна е незадоволна се до тоа да се решава брзо пред управните судови и оти оправдувањето на италијанските инвеститори или концесионери беше дека ние водиме судски спор и ние не можеме да влеземе она што ни беше обврска 70-80 милиони евра да инвестираме, бидејќи не знаем утре како ќе заврши тој спор. Комплементарноста трае цело време. Комплементарноста и вклученоста повеќе институции имаме и во следење на... Апсолутно. Имаме совет на зајавно-приватно партнерство кој што треба да има некоја таква улога. Ај за тоа ќе зборуваме повеќе. Искрено речено во договорите, значи самиот јавен партнер стои одредба, треба да стои одредба дека самиот јавен партнер, екипа, комисија што ги разбира, речеме уличното следување, третирањето на отпад, управувањето со отпад, треба да се го следи самата имплементирањето на договорот. Дали приватникот се придржува кон договорните обврски? Второ, имаме редовен надзор над ваквите договори. Државен инспекторат за екологија, локален инспекторат за екологија, секако треба да следат што се гори и што се пали во Дрисла. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни.